собранието ќе продолжи да работи во полн состав како што е, и значи дека нема предвремени избори, си одат на редовни избори или можеби друга одлука. Доколку сепак се испочитува договореното, како оди процедурата? Доколку оди по оно што го договорија лидерите, процедурата е најкасно на 3 јануари до 24 часа треба да е избран составот на техничката влада со оно што го пропишува законот за влада, елементите што треба да се променат, односно персоналните решенија што треба да се променат во духот на Пржинскиот договор. И од тој ден почнуваат роковите за распуштање на собранието и роковите за одржување на изборите на 12 април. Доколку се избере техничка влада, можно ли одлагање на избори, теоретски? Па ни теоретски, ни законски не е можно. Не е возможно, ни теоретски, ни законски, затоа што техничката влада е врзана за одлука која произлегува од договорот меѓу политичките субјекти кои учествуваат во политичкиот живот во државата. И со Пржинскиот договор тие договориле од изборите 16-та па натаму сите редовни или предвремени избори ќе бидат проследени со техничка влада која што е основна цел има да организира спроведување на избори. Собранието не праќа порака. Не, политичките партии, ќе ве молам, собранието не праќа порака дека не може да го усвои законот. Јасна порака праќаат политичките партии кои што не даваат согласност да помине законот. Така да овие работи, да сме начистот и се добива чувство дека собранието е кривецот зошто не одат работите. Собранието ги има планирано сите активности содно деловникот како што е пропишано и ги има завршено сите процедури како што беа до сега. Ставовите на политичките партии се тие кои што на собранието и оневозможуваат да оди напред во процедурата за носење на законот, а не самото собрание.